Dobro, Bojan, ne znam dekad je toliko teško da se vidimo ako smo se dogovorile. Dobro je, zašto se ponašaš kao malo dete? Pa. Može da viknam društvo malce kaj nas? Drste vije na svatba? Nema šansi. Može, samo nemoj da mi ostavite haos. Znači ima šansi da slažeš s tom, be, Jana, be. Kaj nas ništa ne se zna, dur nisu ga vidiš imati na dogovor. A Salek? Uf. Opa! Ова е Вертон. Како ќе играш, а? Ја под пет ливчиња на ден не сум. Ја до 10 стигнав. Падам. Плата, плата и полмесечно ми се фаќа. Еве официјално. Боја. Официјално Тина. Правам журка, ќе ти пуштам покана на Фейсбук. Епа, се гледам. Ја. Добра си. Povratim na komšinjata. Dobro večer. Ma ne dojanja me pak. Toliko li je? Gotov? Toliko. Ali ti rekao da ne vlaga me denes. Ma ne može se koji den da dobivaš, Ivane. Lile Markovska da povelet. Известуваме дека најдоцна до 17 месецов ќе треба да извршите уплата на две заостанати рати на потрошувачкиот кредит. Опа, состанок. Ја не сум поканет, а? Што ти е на тебе, бе? Што ми е? Ништо не ми е што ми е. Само ти се мачиш, а? А тоа што јас работам две работи, не се важи? Ја не, многу ми е жал што излезе вака работа. А во општина Карпаш требаат архитекти. Знам дека не сакаш врски, ама јас се јавим. Веројатно веќе те барале. Што не се преселиш тука? Значи, уште ова не тоаш. Од невладина ни бараат информација од јавен карактер. За? За стратегијата за жените жртви од семено насилство. Го виде мејлот? За Михајло. Па он бил главна фаца сега таму, во сектор за урбанизм. Здраво, Јана. Здраво, Михајло. Не сме се виделе 100 години. Вашиот пред ке помине сигурно, пошто вие секогаш сте работеле по сите стандарди. А плюс тоа, ке има и советниците што да кажат у јавност. Колку пари фрлаш дневно? Свесни ли сте од кој пари живееме денес, а? Свесни сте за тоа? Позајми се ваму. Прекини да се дереш. Ако не прекинеш, одма го ставам видео во на интернет. Моли на тоа. Ало! Зошто му дозволуваш да ти прави вака? Добро, не кажи ми што да правам. Што сакаш ти? Што сакаш? Сакам да престанеш да ја тепаш, Елена, тоа сакам. Алек, морам да знам на што сме. Морам да знам дека можам да рачунам нидина со тебе. Немој да ми кажеш дека си... Не знам дали сум спремна. Што довело до слекување на земја, а помали сплечишта се појавили и при секој потребен дозвол. Сега ќе треба психички и физички одмор. А дали ова ќе влие на... Мислам, ако во иднина... Не, не, не. Она е здрава, млада е, кога ќе сака да забремени, не би требало да има никаков проблем.